треба срце, треба и волја. И не треба да се плашиме од никого. Овде до мене стои мојот другар Кадир, по националност Турчин. Браво! Другиот Дамир, по националност Босанец. Не сум овде да ширам омраза. Дојдов да се спротивставам на она што и мене ме засега. Дојдов да се спротивставам на овој режим, на ова зло, на оние што вадат кредити, кои ние немаме пари. Ќе дојде ред, а редот доаѓа, тие да си заминат. Но набрагу, што побрагу, не сме должни ние, нашите деца и нашите внуци да ги враќаат кредитите кои тие денес ги крадат. Македонска телевизија, сите добро, сите граѓани знаеме, Македонци, Албанци, Турци, Бошњаци, сите, сите ја плаќаме, скапо ја плаќаме. Затоа што ако не ја плаќаме, ни следуваат извршители, ни блокираат сметки, не не прашуваат дали имаме за јадење. А не ни дозволуваат и не ни пуштаат ништо, освен цртани филмови и господинот Никола Груевски. Барам, ако може да пуштат, да се ослободат и тие самите од режимот, да имат храброст. Ги повикувам сите македонски граѓани да имаат храброст. Еве, јас сум во количка. Па мислам дека секој еден од вас што стои на нозе е многу похрабар од мене. Затоа што јас и да сакам не можам да бегам. Немам услови за интернет, немам услови за кабловска. Не ради тоа што не можам да приклучам, ради тоа што се ми многу мали примањата. Живеам со една бедна инвалидна пензија. Туѓа нега. Со тоа не можам да си дозволам, јас сум родител на три деца. Малолетни. Зошто Македонска телевизија не ги објави сите снимки што ги има? Или се плашат? Па нека земат пример од мене, јас сум во инвалидна количка, не се плашам. Граѓани, обединете се. Значи, не шириме омраза, веќе го кажав тоа. Еве ги моите другари до мене се. Турчин, Бошњак, имам и Албанци овде. Власи, да не ги именувам сите. Значи, едно сме, да се избориме против злото на оваа татковина. Да не не држат за уши. Дојдов овде за да покажам во очите на министерката дека јас не сум од тие нејзините човечиња и од тие гревчиња. Јас не сум гревче. Имам една стара изрека. И змијата ползи, ама сите и се плашат. Слобода за Македонија! Слобода на медиумите! Слобода за народот! Прекин на режимот! Благодарам.